Најзагадените градови во Македонија истовремено се и меѓу најзагадените во Европа. Загадениот воздух, посебно во зимскиот период со децени, им создава сериозни здравствени проблеми на граѓаните. Досегашните обиди да се намали загаденоста не дадоа посериозни резултати, а деновиве најголемо аерозагадувањето во Скопје, а најмало во Штип, покажуваат податоците од теренските истражувања на лабораторијата Амбикон на Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Меѓутоа, ова се должи на ветрот кој му оди во прилог на градот под Исарот, а не е резултат на преземените мерки. Смета универзитетскиот професор Дејан Мираковски, кој вели дека загадување има во речиси сите урбани средини. Користењето на дрва за грејење во печки кои што се стари, кои што најчесто имаат и слаба херметичност, со години не се соодветно одржувани или не се заменети, емисиите од тие извори знаат да бидат драстични. И ако имате такви драстични и надвор, и внатре, во домот, и ако имате и илјадници такви извори во еден ограничен простор, логички е да бидат доминантен извор на загадувањето во урбани средини. И за жал, домакинствата се е еден од поголемите, ако не и најголем извор. Потоа доаѓаат нееколошките горива кои што ги користиме за загревање на поголемите јавни објекти, нафта, мазут и така натаму. Граѓаните пак со поделени мислења кога станува збор за тоа кои се најголемите извори на аерозагадување, но велат и казните треба да се поригорозни. Ние се креме на, да, на струја комбинирано и на дрва, а дрвата се по-скапи. Од што се повеќе загадува? Од дрвата. Целосно дрвата се по-загадливи. Не, од дрвата не се загадува. Само што има тварно нецивилизиран народ, што става све и сваште. Све и сваште. Губи, ја имам, да не е битно, комши, парно. Не. Не се казнува никој ништо. Нити доваѓа, нити проверува ништо. А ти горат гуми, патки, матки се. Граѓанските активисти од Кочани пак бараат инспекторите постојано да се на терен. Тие прстот го вперија кон само запалувањето на депониите во Кочани и Виница, загадувачите од индустријската зона, палењето на стрништата пред сеидба на оризотно и на гуми и кабли, кои според нив се дел од загадувачите во овој регион. Бидејќи ние суштински не ги решаваме проблемите, туку само ги замаскираме. Ние мораме еднаш тоа да го решиме, па потоа да ги решиме огревното дрво и се друго што се користи за огрев на граѓаните, бидејќи и тоа сигурно загадува во одреден период од годината. Ова загадувањето од автомобили исто така и можеби поединечни загадувачи кои се појавуваат на периоди. И покрај тоа што употребата на дрва за огрев е најсериозниот аерозагадувач во зима во градовите од источниот регион, сепак сите урбани средини во државата, посебно оние кои се сместени во котлините, имаат екстремно аерозагадување во ек на грејната сезона.